Од службите на граничниот премин овде на Богородица не информираа дека од 7 часот наутро денес до понеделник до 7 часот по македонско време најавен е штрајк на грчките цариници. Блокирани се сите гранични премини од Грција кон Македонија и Албанија. Товарниот и патничкиот сообраќај на сите гранични премини е во прекин. Меѓутоа, на граничниот премин на Богородица Евзони повремено се пропуштаат итни случаеви, односно на секои 2 часа се пропуштаат возила во времетраење од 15-тина минути. Товарните возила пак воопшто не се пропуштаат поради царински формалности. На граничниот премин Дојрани пак не се пропушта никаков сообраќај, освен на пешаците. Оваа блокада на грчкиот премин е од страна на Федерацијата на грчки цариници против новиот пакет мерки на грчката влада. Тие сметаат дека со новите мерки дел од службите за даноци и царина владата ги става под директна контрола на европските служби. Денес фреквенцијата овде на граничниот премин на Богородица е видно намалена. Луѓето се веќе информирани дека има блокади и штрајк од грчка страна. До 13 часот околу 600 патници денеска ја поминале границата во двата правци. Моментално, значи, ваква е состојбата овде на граничниот премин, па очекуваме да видиме како ќе биде во текот на утрешниот ден, кога за време на викендите и продолжените викенди македонските државјани се упатуваат кон Грција на мал одмор или на шопинг.